подготвена. Ја очекуваме колешката Сузана, доколку го имаме ленковското вклучување, меѓутоа додека се подготвуваат од терен, веројатно и кај нив има предизвици, топло е надвор, тоа што сега го зборувавме пред малку и во студио, затоа ќе погледнеме содржина повторно од Битола. Можеме сега или не можеме? Можеме. Сузана Апостолова известува, како што кажа и драги Брајан Авија на светско првенство во атлетика. Сузе, повели. Ви благодарам, колеги, сега сме во светот на атлетиката и задоволство ми е утрово да разговарам со Брајан Авија, нашиот млад атлетичар репрезентативец и со неговиот тренер Ѓорѓи Вучков. Добро утро и за двајцата. Добро утро. Она што сакаме денеска да го најавиме и секако да го испратиме Брајан и да му посакаме многу среќа и одлични резултати на светското младинско првенство во Америка. И всушност Брајан, ти со резултат од 7,15 метри во скок во далечина, кое што го реализираше во Романија, обезбеди настап на светското младинско првенство во Америка. Па кажи ми, што значи за тебе ова достигнување, со какви очекувања заминуваш на најголемото надпреварување за тебе до сега? Ова е за мене најголемото надпреварување до сега, значи до сега не сум имал поголем настап од европско првенство и мене многу ми значи, искрено, ова беше една од моите цели. Можда не е сениорска категорија, ама има време и до тога ќе се стигне до таму. Со вакви резултати имаш уште многу можности да направиш уште повисоки резултати, да ги ставиме под знак прашање условите за тренирање или кога се сака се може да се постигне? Кога се сака се може. Одлично. Тренеру, кажете ми, Вучков, колку подготовки, труд и посветеност стојат зад овие резултати и овој успех на Брајан и на кои сегменти најмногу работевте за да биде подготвен за една ваква светска конкуренција? Подготовките не се баш многу големи и многу спроведени, такви ни се условите за жал. Тренирањето е кога ќе можеме го користиме стадионот тука за тренинзи, за скокање во далечина, а кога е пак тој затворен, кога има утакмици или концерти, тогаш тренираме во градскиот парк. Колку време треба? Треба, он е талентирано дете кој што може да постигне многу повеќе и добар е во одразнот елементи во скокањето, меѓутоа му фали брзината, која што брзина треба многу повеќе да се подобри, за да може да скока и преку 8 метри. Така. Но сепак би сакала преку овој разговор пред да му упатиме среќен пат на Брајан и да го погледнеме со еден скок како дел од подготовките, каква порака би им испратили и двајцата на младите кои се занимаваат со атлетика? Колку се важни дисциплината, трпението и вербата во себе пред се за да се стигне до еден ваков настап на едно светско првенство, но и да се соборуваат лични рекорди? Ајде една порака. Најбитно според мене е упорноста, значи мора да се има упорност за да успееш. Дека секако и кај нас без упорност не можеш ни да постигнеш многу, дека нема ни услови. И така, значи мора да се истрајни упорно и така. Тренерот каква порака ќе упати до младите? Да почнат да се занимаваат со атлетика уште од мали години, уште во во основните училишта. Атлетиката е убав спорт кој што ги развива сите делови од човечкото тело, затоа се вика и базичен спорт. Базичен спорт за сите спортови од него има елементи во кошарката, во фудбалот, во пливањето. Пливањето не е толку во одбојката и така натака. Значи младите да почнат да се занимаваат, да ја сакат атлетиката, затоа што тоа е како прозорец кон светот, да може да отидат на повеќе меѓународни надпревари, балкански, европски, светски. Ете, ако не беше атлетиката, ја не знам Брајан кога ќе отидеше во Америка. Или пак јас како тренер. Никогаш. И што е најважно да имаме многу вакви млади атлетичари, спортисти кои што имаат желба и сакаат да успеат во тоа што го работат и што го тренираат, но и да имаме вакви искусни тренери кои што им ја пренесуваат нели сета она наука што би се рекло за како да се биде најдобар во спортот. Само ќе напоменам, Брајан заминува на светско атлетско првенство во Америка во градот Јуџин, ќе се одржи првенството од 5 до 9 август, Брајан настапува на 6 август. Па ајде сега сите заедно со нашите гледачи да погледнеме колку Брајан е подготвен и да не поздрави со еден скок за среќен пат во Америка. Повели.
Колеги, толку од ова јавување од стадионот, градскиот стадион во Скопје. Му посакуваме на Брајан среќен пат и одлични резултати. Сузе, ви благодариме на разговорот. Веќе е топло и тоа се приметува практично од сјајнот на твоето лице. Ти благодариме уште еднаш. Засолните се во сенка, ние се враќаме во студиото, меѓутоа претходно одиме во